Почитувани новинари и почитувани граѓани. Како партија одсекогаш сме давале поддршка на обештетувањето на семејствата на загинатите бранители и на воените инвалиди. Во изминатиот период неколку пати поднесувавме закони, меѓутоа знаете дека истите беа одбивани со договор помеѓу Социјалдемократскиот сојуз и на ДУИ. Како политичка партија даваме апсолутна поддршка на иницијативата која денеска е предложена од страна на претседателот на Достоинство, на Стојанче Ангелов. Ќе ја погледнеме иницијативата, ќе ја разгледаме и истата ќе ја поддржиме. Ги повикуваме и останатите политички партии да се приклучат, за да се намали оваа голгота, 20 и неколку годишна голгота на семејствата на загинатите бранители. Ви благодарам, повелете со прашање. Прашање надвор од темата. Денеска и Џафери потврди дека чека иницијатива од пратениците за конечно да биде формирана работната група која што ќе го формализира практично датумот 8 мај. Повикани ли сте и кога може да очекуваме оваа средба? Па нашиот став за изборите е јасен од самиот почеток. Очекуваме да си останат на зборовите и претседателот Џафери и претседателот на владата Ковачевски, за да се свика таа работна средба на која што ќе учествуваме и да се договори датумот за заеднички парламентарни и претседателски избори.